Добар ден почитувани. Во отворената програма Радио што се гледа и денеска на локални теми во живо разговараме на прашања околу јавниот градски превоз, регулирање на паркинг просторот во Прилеп и други прашања со директорот на јавното претпријатие за просторно и урбанистичко планирање Зоран Јовески. Да посакам добре дојде, вторпат сте во нашето студио. Да, вторпат сум, добре ви најдов, поздрав до слушателите и гледачите на вашата емисија. Верувам дека она што ќе го започнеме, ќе го зачнеме во нашата емисија, ќе предизвика интерес кај нашите сограѓани, со оглед на тоа што навистина има низ прашања од областите кои што вие ги раководите. Јас само да напоменам на почетокот дека ќе можат да не контактираат со прашања, доколку сакаат, можат да ни пуштат во инбокс на Радио Пела, можат во коментар или пак да се јават на нашиот телефонски број 075-235-665. Уште еднаш, 075-235-665. Би го започнале разговорот со она што стои на вашата официјална веб страница на јавното предпријатие, покрај успешните и веќе јавно признати и документирани активности на полето на урбанизмот, проектирањето и инженерингот, за што зборуваат многуте проектирани и изведени објекти, урбанистички плански документации, урбанизирани површини и урбана опрема, кои го разубавија не само Прилеп, туку и други градови во Македонија, јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање е предводник во воведувањето на новите системи на паркирање со SMS, гребки, организирана пајак служба и најорганизирани паркинзи во Македонија, стои на официјалната веб страна на ова јавно предпријатие. Ветуваме дека новите идеи и проекти за современ, урбан и убав град Прилеп се наш најголем приоритет. Веруваме дека е така и токму за сите идеи и за сите планови ќе разговараме денеска. Оно што е интересно, што би го напоменала, може би граѓаните не знаат, е дека формирањето на ова јавно предпријатие за просторно и урбанистичко планирање пред повеќе од 10 години беше меѓу првите во Македонија како јавно предпријатие во рамките на една локална самоуправа. И досега исто така верувам дека ја оправда улогата. И она што е уште почудно пак, го има во името на предпријатието, но многу малку од нашите сограѓани не знаат која е примарната дејност, а тоа е урбанистичката дејност. Многу проекти имате направено не само за градот Прилеп, општината, туку и за другите градови. И меѓу другите јас би го спомнала фонтаната во центарот на Скопје. Комарово план сега, последно работина. Тоа и сакав да прашам, на што денеска работите, што е актуелно во однос на урбанистичкото планирање, во однос на проектите кои што ги правите, сте ангажирани за градот и за другите градови во Македонија? Токму како што кажавте, значи, јавното предпријатие е формирано и самиот наслов е негов, самото име, јавно предпријатие за просторно урбанистички планови, што подразбира како почетна иницијатива од 2004 година, основано за проектирање како подршка на единицата на урбанизам на локалната самоуправа. До денеска предпријатието има направено бројни проекти, што ги кажавте и вие. Во моментов ова предпријатие располага со 8 инженери, проектанти, 2 надзорни инженери и околу 5-6 соработници од различна област. Значи, комплетно е опремена екипата да може било кој проект да го изведе. Што се однесува до моменталната работа, што ова предпријатие ја работи на полето на планирањето, на проектирањето, ете би спомнал интересните моменти што граѓаните веќе ги знаат од медиумите, тоа се изградбата на водоводот Трескавец, водоводот Канатларци, рехабилитацијата на улиците во општина Прилеп, која што е вредност преку 110 милиони, 115 милиони денари, изградбата на кружниот ек кај деветокатница, кај тогашниот Тинекс, катната гаража, односно урбаната опрема, спратната гаража во центарот, наспроти Леоне, паркингот, така да тие се неколку клучни во овој момент што се работи. Паралелно со тоа се работат, значи, идејните планови, проектирањето се работи, дуповите се менуваат, сите работи, тоа е подолгорочно, за кое што како проект сака година две да помени. Значи, тие си се работат паралелно со овие неколку што ја кажав како клучни.
Имате ли работа доволно, затоа што имаше најавени идеи, понајава беше нели и катна гаража која што би била позади новата општинска зграда, исто така го спомнавте и булеварот во смисла на нов кружен тек тука на Крстосницата кај деветто катницата. Значи вие работите под налог, по налог на општината. Значи, генерално ние работиме по налог на општината, меѓутоа имаме доста добра соработка со Куманово план, тоа е јавното предпријатие во Куманово, каде што за нив работиме по доста финансиски, да речем, проекти разнородни. Што се однесува до она што го кажавте вие за катната гаража кај општината, во моментов таа не е, работиме катната гаража сад Леоне, односно спратната гаража, монтажната спратна гаража. Така, таа е, речи си, во завршена фаза, таа е, да не речем, завршена, бидејќи треба некоја фактура да се плати кон ИЗИС и може да се пушти јавна набавка за незина реализација. Што се однесува до кружниот тек кај Тинекс, односно кај дето катницата позната во граѓаните тука, значи тој тендеро се поништи, значи тој е целосно кај нас завршен како планско предпријатие, меѓутоа, ние сме таму надзор над објектот, би биле надзор исто како би биле надзор над и проектанти на катната и спратната гаража кај Леоне. За Тинексот е специфично дека падна тендерот, имаше нешто повисоко, баре по она што го кажа градоначалникот, нешто повисока цена од проектираната, веројатно повторно ќе биде објавен, тој за скоро и се надевам дека ќе биде избран изведувач, значи тој е завршен негде 5-6 милиони, јас кажувам произволна цена. Тоа е од тие проекти. Во моментов се работи Трескавец, таму се изведува интензивно работите, зимскиот период да се потисне, односно да се изгради. Канатарци веќе и тој дел имаше предходните гарнитури направен, сега веќе повторно се работи со новиот тендер и таму активирана работата со улици, веќе знаете, значи тоа исцрпе некаде околу 45 милиони, од тие 115 милиони, значи околу 40%, допрва треба да се доискористува, што значи граѓаните би виделе некаде, ако земите материјално би дошле 20 улици од по 500 метри или 40 по 250, се најчи дека Прилеп нема толкави долги улици. За кумулативно да зборуваме за колку би било како рехабилитација на улиците. Што подразбира овој зимски период, додека дојде зимскиот период, ова есенски, да речем, да го поминиме во таа фаза, да ги средиме Трескавец во тој дел, да средиме дел од Канатларци, за да може да се работи и во условите на зима. Ете, да го кружниот тек, да го закружиме со јавна набавка, па кога ќе почне, како ќе почне, монтажната кашна гаража исто така, во тој дел е нашиот дел околу тоа проектирање. Значи, уште еднаш да напоменеме, вие воопшто не ја препознавате потребата, туку вие работите по налог. Апсолутно, значи ние добиваме налог. Сите граѓани што се обраќаат до јавното предпријатие, сакаме тука да има лежечки полицаец, сакаме пешачки премин, сакаме зона велосипедска, значи треба тие барем да ги упатат до локалната самоуправа, подоцна доколку се апсолвира и се донесе одлука дека да, постои таква потреба, добиваме од општината налог да направиме време режим, каков режим треба, на кои места за лежачки полицајци, да направиме планови за улиците и слично. Бидејќи сме во тој дел, јас едно прашање, еве, како тема која што се наметнува, вие спомнавте за тендерот, дека тендерот е поништен, но луѓето реагираа и граѓаните, а и воопшто и ние како фела, како новинари бевме изненадени од најавата дека ќе се гради кружен тек кај поранешен Тинекс. Како се утврдува потребата за такво сообраќајно решение, бидејќи некако мале просторот за кружен тек беше соодветно решение со семафорите? Кој го утврдува тоа, кој е утврдува таа потреба? Значи, генерално, лично поединец не утврдува, утврдува потребите на граѓаните, како што кажа, ги абсолвира локалната самоуправа. Прашањето може би треба повеќе на локалната, меѓутоа јас ќе го кажам од мој аспект. Значи, ценам дека кружниот тек е подобро решение од семафорското решение, а она што се однесува со потребата и радиусите, значи ние не можеме да проектираме нешто кој што е надвор од закон. Така. Согласно, законот дозволува толкав кружен тек да има и ние го имаме согласно тоа. Значи, проектирањето на ПУП оди на ревизија, ако помени ревизијата, тоа е веќе официален проект кој што ќе задоволува сите законски норми. Значи, тоа што може би е минимално решение као кружен тек, на граѓаните му вели од каде сега тука, со минимално решение, да, сигурно е дозволено, инако не би нели поминало никако проект, па никако ревизија на истиот проект. Значи, согласно тоа,
потребата ја утврдува општината, повторно ми велам, ние добиваме налог, изработуваме со минимални димензии спрема потребите на улицата. Што подразбира дека тој проект е ревидиран и во никој случај не е во суди со законските норми на проектирање. Продолжуваме на друга тема или друга област која што ја офаќа во работата на ова јавно предпријатие, а тоа се паркинзите. При реконструкцијата на булеварот Гоце Делчев се намали бројот на паркинг места во централното градско подрачје за околу 300, рековте. Со прилепски бранители, вклучително. Така. Како локална власт, бевте принудени да барате со прилепски бранители околу 300 паркинг места. Воопшто, значи, решението требаше да се бара како да се надокнадат тие 300 паркинг места на други места и како да се направи сообраќаен режим во однос на паркинг просторот за да може да се задоволат барањата. Но во овој случај, навистина е многу тешко заради тоа што практично целата стара чаршија и целиот централен дел од градот се исклучени, дури има и неможност за запирање за одредени потреби на стопанствениците, кои што трговците, кои што имаат и дотур на стока и така натаму. Дали и како овој проблем има шанси да се реши и кои се решенијата кои што вие веќе ги спроведувате за да се надмине овој недостаток од 300 паркинг места? Преубаво прашање и убаво е да го слушна граѓаните. Значи, претходното проектирање со булеварското решение, онакво како шо е, воопшто не навлега во анализа што со старата чаршија, што со паркинг места кои се губа со тоа, да речам, проектирано решение со вакво булеварско, да речам, булеварска улица. Значи, имено земено се потребите на возачите и на велосипедистите, останатото е сето занемарено, нека ми изви на предходните, меѓутоа не се внимавало каде сега ќе се паркираат возила. Значи, ако нешто укиниш, треба нешто да дозволиш останатото на што е потиснатото. Увидувајќи е ние ова промена, да речем, овој проблем, ние како предпријатие иницировавме заедно со сообраќајниот дел од локалната самоуправа, дел од Советот вклучени, иницировавме две работи. Прво, изградба на таа спратната монтажна гаража кај Леоне, да го зголеми број на паркинг места во централното подрачје, и второто, иницировавме време лежи на булеварското решение бочно паркирање. Што значи тоа? Тоа значи дека околу 50-60 места би се добиле со бочно паркирање, бидејќи сегашно во решение и онака се вози по левата страна, десната е секогаш се имаме застој во возењето. Меѓуто, бевме одбијани од инспекторато, собрече од Битола, сообразени дека на таа збирна улица не би можело тоа да функционира. Е, сега во наредниот период ние повторно би барале друго решение со она катна гаража кај општината и со подобрување на број на паркинзи. Може ли да се инсистира ова решение да се добие од страна на СВР Битола, од сообраќајната служба во СВР Битола, бидејќи еве и во други градови има таков начин да се решава, ќе го земеме пример Охрид. Значи, генерално законските норми ги предвидува закона. Полициските инспектори од сообраќај ги констатираат можноста да може или не може. Меѓутоа, мора да се најди некакво решение со минимални мерки, мора да се најди. Или догледно, она што го спомнавте, може би догледно време треба да се размислува на некаква реконструкција на булеварското решение сегашно, како по случај на Охрид. Значи, ако појдите во Охрид, ако сте веќе биле, стамите, можете да видите дека централната улица, која што од кружниот тек во центар на град до самото езеро ја носи, веќе е претворена во паркинг простор. Бидејќи без незе, доколку биде повлечен и не биде паркинг, ќе замри чаршијата и градот во Охрид. Далеко ќе туристите, далеко ќе паркираат, ќе биде отежнато движењето, ќе замри пазарот, ќе талиштето и слично. Како што во моментот така да, кај да се случува. Така да долгорочно и прилеп треба на некакво решение да работи за тој дел. И катната гаража да се изгради во зад старата општина, зад новата општина и спратната зад Леоне, сепак ќе биде малку, нема 300 да има кумулативно колку што беа изгубени со претходното булеварско решение. Продолжуваме во делот за паркинзите. Колку новината околу воведување на паркинг зони со ограничување на време траењето за паркинг е функционална, се навикнуваат ли прилепчани, верувам дека стигнуваат реакции, но да. Во секој случај мора да се прави, да се наоѓа решение за... Тоа е добро прашање да се објасни на луѓето, значи ние преминавме согласно концепцијата за
зголемување на продуктивноста на самите вработени, бидејќи беше многу тешко да две плати извадат 25 паркинг места на едно со физичко присуство на паркинг операторите. Со замената на плаќањето за кеш, со порака или со гребка, или доколку нема човекот би можел повторно да појде од центарот да плати, за малку подалеко ќе му биде, се реши таа, да речем, тоа економско подобрување на состојбата на ПУП, бидејќи сега еден паркинг оператор може два соседни паркинзи да ги надгледува, што би значило продуктивноста е двојно зголемена. Нека извинат граѓаните, се уште имаме некои проблеми со останати оператори, преку кои не можат пораки да пуштат, ние ги работиме на подобрување, односно случување договори, малку е посложен самио механизам со пораките, бидејќи сервер во еден го контролира, треба операторот директно со едниот сервер да склучи договор, па подоцна да ни овозможи нас со пораките, али како и да е, работиме на таа материја, значи че може сите од сите оператори во догледно време да пуштат пораки. Повторно напоменуваме за оние, ако не му оди пораката од тој оператор, слободно може да купат гребка во најблиската продавница, каде што обележана гребката, која е иста цена и со пораката, значи нема проблем никаков. Доколку и тоа не го може да купат, значи че мора да се потрудат да дојдат во центарот да си ја платат сметката. Во моментов колку зони, паркинг зони има прилеп и дали се размислува за проширување на тоа подрачје за офат на паркинг зоните? Че генерално прилеп има три зони, А, Б и Ц зона. А зона е 20 денари од сад, која што веќе со буливарското решение сегашно вакво постојно се изгуби. Остана само мал дел кај 13 катницата, околу 20 на места во А зона. Б зона, која што е 30 денари од 2 часа, како блок часови. И како блок часови што даваме паркинг, услуга за паркинг е прилеп единствен во градот. Единствен во државата, значи единствен град во државата што дава блок часови 30 денари 2 часа. И сезоната 30 денари 4 часа. Тоа е за ваша информација и за граѓаните да слушнат, тоа е сезоната е паркинг простор кај Кочораци. Значи 4 сати 30 денари кошта, тоа е релативно блиско до централното подрачје. Од двете страни на Кеот, по реката од наспроти Кочораци, кај Кочораци улицата, тоа е 30 денари 4 сати. Релативно поднослива цена за граѓаните. Она што граѓаните реагираат и кое што најчесто преку фотографија се обезбедува, а тоа е работата на пајак службата, колку одредени автомобили се носат на одредено место, луѓето плаќаат за несоодветен паркинг и реакциите се, еве на општината и требаат пари, па собираат од пајак службата. Како функционира пајак службата? Како може одредено возило, зошто да биде кренато, каде оди тоа, колку се казните за пајак службата, бидејќи пајак службата е под ваши ингеренции? Абсолютно, сте во право и добро е да се појасни на граѓаните. Значи, пајак службата работи по правилник за незина работа, за работа на пајак службата, условен од Совето, координиран со сите законски нормативи во државата, и сите позитивни законски регулативи, што подразбира да каригирам на два моменти каде што пајакот ја крева в колата. Значи, она е најболното за граѓаните што сака да го слушна. Едното ја крева, значи, зборуваме за одјавен јавно простор. Значи, зборуваме два начини. По налог на комунален инспектор, доколку се работи за хаварисано возило, и по налег на полицијски инспектор за безбедност при сообраќај, доколку се работи за постојано возило кое е во возна состојба. Принципот е следен. Ако е во случај по налог добиен од комунален инспектор согласно сите негови законски обврски си презел дејствие, ги известил кориснико, односно собственико на тоа возило, доколку се јавил, не се јавил, поминали сите законски рокови и на налог ни наредува да го отстраниме тоа возило. Ние го сликаме, го отстрануваме во присуство на полицијски инспектор и го носиме во терминалот. Доколку пак се работи за криво паркирано возило, на што е 90%, да наречам 100% во моментов, работиме по налог на полицијски инспектор. Поединечен налог на полицијски инспектор за дотичното возило. Како оди постапката? Значи, имено, полицијски инспектор констатира прекршок, непрописно паркирање на возило, на тротоар, например, пишува казна за криво паркирање, која треба да ја плати оне што нели непрописно паркирал спрема МВР. Доколку констатира дека е
тоа смета на одвивање на сообраќају, тој наредува со друг налог подигање на возилото, односно отстранување од тротуарот. Тогаш настапува ПУП и за услугата наплеча 990 денари. За тоа што го тргнал од местото каде што не е прописно паркирано и го однесе во терминал. Значи, тие средства услугата, ги добива. Услугата за носење на автомобилот до терминалот одат, тие средства одат. Тие средства 990 одат за ПУП. Односно, за локалната самоуправа. И повторно напоменувам, значи, ние од јавен простор, како ПУП, односно пајак службата на ПУП, не крева возила по налог ничи. Исклучиво комунален инспектор доколку е хаварисано и полицијски инспектор за сообраќај доколку се работи за непрописно паркирано возило и доколку смета на одвивање на сообраќај. Само тој налог подпишан со регистарски број од полицијски инспектор за сообраќај по име и презиме ние постапува. А како се движи бројот на возила кои што се носат до терминалот? Има некакво зголемување или намалување? Еве, зборуваме за сообраќајна култура или пак тоа е константно? Значи константно е, јас нека извини на граѓаните, тоа е константно, неколку се носат по 2-3, зависно од ден од кој, зависи кој полиција инспектори, зависно каде се паркирани. Меѓутоа не знам што да речам, значи тоа треба самите граѓани да видат дека време е крајно да се, ете, да речем, да почнат да паркираат на места определени за паркинг. Како пример, че го взимаме, ете, кај некогашниот хотел Скопје. Значи, тоа е паркинг, нешто имаме 25 паркинг места, убаво обележани. А граѓаните паркираат надвор од тие паркинг места и се лутат кога ќе бидат казнети од полицијата или отстранети. Јас бев на паркинг. Не. Ти не беше на паркинг. Секој паркинг место си обележено со бројка на паркинг местото кое е и доколку си тука паркиран, тогаш плаќаш. Надвор од паркинг местото немаш потреба да платиш. Поврзано со паркирањето со автомобилите е секако намалување на нивниот број, бидејќи на вистина има голем број на автомобили, особено во централното градско подраќе, а како би се намалило? Прилеп е познат, може би, според бројот на жители, како велосипедски град. Најмногу се возат велосипеди во Прилеп. За жал, велосипедските патеки не се соодветни на бројот на велосипедисти. Сдружение на велосипедисти нонстоп реагираат околу тоа дека локалната самоуправа, општината треба се погрижи повеќе за обезбедување на такви соодветни сообраќајни велосипедски патеки. Што може и како може во тој дел да се направи, бидејќи навистина таа сообраќајна култура оди натаму да се користат велосипедите, да се користи јавниот градски превоз наместо собствените автомобили, да се плаќа паркинг, па на крајот на краиштата Прилеп не е некоја метропола, да се слегува со кола до централното градско подраќе, кога може друго да се користи. Значи, потребата е неоспорна за патеки за велосипед, се прашање колку улиците и кои улици дозволуваат. Не е во мој домен, меѓутоа би го кажал личното мислење, ценам дека тука треба да се донеси, да речам, некој сообраќајно решение за потрајни основи, да се направи план на сообраќајната мрежа, кои улици во иднина би биле и би можело во иднина, доколку се потреба да се реновира, да се доизгради таква велосипедска патека. Имено, предходно имаше неофицијално некаков меморандум за соработка од операторите Телеком, Евана и останатите за сета надземна структура во идните проекти да се пушта под земја. Значи да немаме такви кабли. Добро е такво едно решение да се направи еден меморандум за соработка со владините или еден закон, еден правилник, секоја проектирана улица да се одржи таква патека онаму каде што може и да се почитува во смисла на безразлика која проектира улицата. Спорувам студија некоја сообраќајна на која што ќе биде дефинирана ова улица која ќе се реновира, треба да има патека за велосипедска. Така би можело да се подобри, генерално останатото е вистина е проблем за велосипедистите. Продолжуваме со темата која што е чинам најинтересна, заради тоа што јавниот градски превоз пак ќе обезбеди почиста животна средина, поевтино патување низ градот, но и по населените места со оглед на тоа што има одредена линија која што ја проширивте во офатот на јавен градски превоз под надлежност ваша.
Оно што јавноста позитивно го прифати неодамна е одлуката на Советот на Обштината за бесплатен јавен превоз за пензионерите со ниски примања, која се надополнува на претходно донесената одлука за бесплатен јавен превоз за сите граѓани во недела. Каква е постапката за овие наши сограѓани? Како можат да ги користат бенефитите за бесплатен јавен градски превоз, оние кои што се со ниски примања, зборуваме за пензионери? Така. Значи, повторно потребата ја препозна Обштината во соработка со нас и со Советот, донесе одлука, она што ја кажавте вие, за бесплатно користење во втора одлука, покрај првата за бесплатно користење на превозот во недела, ова втората, годишно бесплатно користење на услугите на градски превоз на пензионери со ниска пензија, односно со минимална пензија. Самиот начин е пропишан во таа одлука, односно пензионерот иди со чекот од минатиот, како се остварува е битно дел, така, од последната пензија од предходниот месец, поднесува барајне кое што е унифицирано, ги имаме, само пишува име и презиме, значи доаѓа во фирмата наша која се најдува на некогашната Алтеја, односно некогашното Шумско предходно, таму е седиштето, обележано е точно во која соба, каде се поднесува, да луѓето можат да дојдат пензионерите, имајќи нивната возраст по преден план, со стрелка му е обележано каде да дојдат. Значи барајне кое што е напишано, барајне само име и презиме пишува барајнето, потоа тој подпишува изјава за користење на неговите лични податоци, бидејќи че стои адреса, име, презиме, таква работа. И достава копија од личната карта и копија од чекчето или самото чекче од последната пензија. Службите кои што се концепирани го разгледуваат, да речам, неговото барање и доколку е во самиот во самите рамки на износот на минимална пензија, му кажува да, че добијате, вие правата решение со кое што го прифаќаат барањето и го решаваат позитивно. После тоа, службите изготвуваат картичка, која што е пластифицирана и служи годишна и специфична за таа картичка, а сете за гледачите, ако може да видат, таа е таа картичка пластифицирана, значи тоа е тоа барање, да го видат, таа е таа изјава, тоа е решението кое што го добива, доколку е позитивно, доколку е негативно, повторно добива решение и право на жалба до управниот одбор на предпријатието. Тоа си ги имаме неколку ценејќи го износот, дека луѓето сами го знаат, пензионерите, така да не е предмет на судски постапки, ако... Сигурно. Значи, таа картичка, повторно годишна, која може и нанезе наведено дека единствено важи со лична идентификација, што подразбира дека пензионерот при остварувањето на правото бесплатен градски превоз мора да си носи лична карта. Доколку има потреба да го докаже идентитетот дека е тој. Сигурно. Меѓу нас, да не се прават малверзации, што јас не верувам. Во години се луѓето не би правиле таква работа, меѓутоа е правилно да си носи во себе. Тој не мора да ја покажува, меѓутоа при потреба, при контрола треба да си ја има. Оно што е актуелно деновиве, тоа се пензионерите не само деновиве, последниве три месеци протестираат нон-стоп и вчера имаше протести на Чумовчанец. Работата е што навистина им треба поддршка, ова верувам дека е едно решение кое што ќе им помогне во однос да бидат помобилни, да се движат низ градот. Колкава е таа граница до која што може да се земе едно вакво решение за користење на бесплатен јавен градски превоз? И уште едно прашање, колку, еве, до сега сигурно сте издале решение, колку обштината, еве, бесплатно им дава решение за јавен градски превоз на пензионерите, со оглед на тоа што самите пензионери кажуваат дека околу 70% од пензионерите во Прилеп и Прилепско, вклучувајќи и жители од општина Кривогаштани и Долнени, земаат ниски пензии. Е сега, што е тоа ниска пензија? Значи, пред да го донесим ово решение, односно, пред да донеси Советот ово решение, Советот на локалната самоуправа на Прилеп, направивме анализа целосна, колку тоа би изнесувало во средства, колку во бројка на колку пензионери ќе бидат. Се обративме до Сдруженијето на пензионери, кое што вашата констатација точно ја констатира. Имено, тоа издаде некој документ, дека до 14.000 пензија, тогашна сега 15 поново,
користат околу 65% од пензионерите. Ценејќи дека 13.000 пензионери се вклучително општина Кривогаштане и Долнине, околу 11 општина Прилеп, сигурно 4 до 5.000 би го користиле, би го фатиле. Што не значи дека истите ќе бидат корисници, доколку нема потреба. Доколку можат. Второто прашање, оно што се однесовте до границата и бројот на докаде сме сега, значи границата е минимална пензија, а бројот се околу 500 картички веќе дадени. Зборувам 500, 500 се веќе дадени во употреба, 100 се во фаза на решавање или пластифицирање или решавање. Пензионерите најдоа добар одзив, примерни сте, значи просторијата е до мојата канцеларија, јас ги гледам тука, никако проблем немаме, значи комуникацијата е извонредна од страна пензионерите и мислам дека овој како проект, да речем, како дел во нивна подршка за оние најранливи категории, ценејќи го износот кој што го земат како минимална пензија, за кој што самите кажавте дека штрајкуваат, ќе биде до некаде санирано. Зборуваме за минимум 1000 денари по месец за возење, за по едно возење во ден, и да не и така. Значи, зборувам, ова е еден дел финансиска подкрепа на најранливата категорија, пензионерите, за кои што сега тие сами барате. Барат линеарно покачување од 3, па од 5.000 покачување, кое што, повторно велам, локалната самоуправа и советот го препознаа и заедно со нас го истеравме овој, да речеме, така проект. И уште еднаш да ги подсетиме дека можат да дојдат во канцелариите на јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање. И јас ја користам, покрај вие користам ова, ги повикувам, значи службите за неколку дена добива картичка без никаков проблем да се вози, односно да ги користи услугите на градскиот превоз. Продолжуваме на тема градски превоз. Е, сега, оно што е интересно, пред одредено време градоначалникот на општина Куманово беше гости на една од телевизиите и спомна дека Куманово е единствен град во Македонија, може би на Балканот, не знам, не сум сигурна, што има бесплатен јавен градски превоз. Како е тоа можно и дали е остварливо во останатите градови, секако прашањето е за Прилеп? Значи, и на Тополе не беше инертен ЈПЗПУП, заедно со Советот, локалната самоуправа, значи, размислуваме и на тоа поле. Затоа ношиме вака парцијални одлуки, дел по дел, што наредна би била таа што кажавте сите ослободени, односно ослободени, они граѓаните, додека учениците не. Значи, граѓаните би можеле многу лесно да бидат ослободени, многу лесно сега, и тоа треба потреба финансиска, меѓутоа не е голем залак за локалната самоуправа, доколку се подобри незиното финансирање, односно колку има мала подршка од централната власт. Значи, зборуваме кумулативно за 4,5 милиони на годишно ниво, кој што пари не се никакви за општината, да биде субвенциониран ПУП. Граѓаните би добили бесплатен превоз. Значи, приходот од граѓаните што го остварува ПУП е околу 300 до 350.000 по месец, 12 месеци, тоа се 4,5 милиони денари. Ништо посебно во смисла на износ кој што би можел да биде субвенциониран. Куманово веројатно има истата бројка, може би побогата општина, наместо граѓаните, општината субвенционира тие 4,5 милиони се вози градски превоз. Значи е возможно. Средствата не се големи, направена анализата, возможно е и многу е реално. Значи, па повторувам, на 25 милиони приход на проектиран приход на општината, значи 4 милиони денари се мали средства кои што не може да се надоклада. Доколку, повторно зборувам, доколку има подршка, финансиска подршка од централна власт. Зборуваме за мали средства, но кога ќе се земе во предвид дека се повеќе граѓаните осиромашуваат, тоа би било навистина голема помош за ранивите групи. Тука има, јас сете, може би изумив малку да го спомнам, анализата ги опфати онај дел. Значи, доколку ете, профункционира тој бесплатен градски превоз, ќе дојдеме до судир, може би, ќе дојдеме до судир до кумулативно зголемување на корисниците. Ќе дојдеме да треба уште по еден автобус на линиите. Тоа беше и следното прашање. Така ми кажам. Меѓутоа, доколку се пушти таков бесплатен градски превоз, нека извинат граѓаните, тоа е тоа што можеме во моментот. Доколку има уште други автобуси се набават, за кое што, еве, за ваша информација, прв пат го кажувам, ова добивме од ВАЛ, таа е британска компанија за
анализа на кредитниот рейтинг на предпријатијата, вклучително го добивме А+ кредитниот рейтинг, што би можеле да се задолжиме со кредитна линија која да набавиме 1, 2, 3 минибуси, автобуси, да се пуштат оние две линии од петте кои што се поприле подобрени, три се работа, двете не се, бидејќи автобусите се големи, не може таму да вртат, значи се работи за помали улички, значи се одветни помали минибуси со 30 на седишта, кои што би биле исто ниско стоечки, значи градски, меѓутоа помали да можат и во тие улици да движат. Да речем така, да се работи на то поле, доколку остане овој трг централна, локална, и со немошена локална, че се размислува и на задолжување на самото предпријатие по основ на кредитна линија за набавка на основни средства. Сами кажавте колку линии во моментов функционираат. Од неодамна е пуштена линијата за населеното место Канатларци. Ако ги земеме предвид најблиските населени места, мало големо Конјари и Мажучиште, дали се има во предвид, се планира во скоро време да се земат во предвид во градскиот јавен превоз и тие? И таа анализа е направена. Значи, на ниво на општина некаде околу 40 милиони одат за превоз на ученици и наставници до населените места. Јавното предпријатие не располага со доволен број на автобуси кои би, или минибуси кои би можел да го покрија сето. Една таа беше со еден автобус што располага, ја пуштивме на Канатларци линијата, која што покрај наставниците може да ја користи и граѓаните. И повикувам да се користи масовно сега, значи самата линија оди во тоа лагово по стариот пат и сите населени места до таму. Цена е сите одобрена, значи одобрена од совет, сите работи завршена. Корисниците се помалку, ги има, бидејќи таа обрече еднаш во дено. Меѓутоа, со големен број на автобуси, со големен број на, да речем, обслужување на наставници, ученици на тоа подрачје, именно тоа полчани, да, учениците и слично, че се установи уште по една линија и на самата навика на граѓаните. Што се однесува до останатите релации се размислува, значи тоа е во смисла набавка на минибуси или помали комбина, што би можеле да се обраќа до тие рурални средини, да речем, до дуја и рурални населени места. Бидејќи тоа во моментов е покрупна инвестиција, што тешко решлива, бидејќи треба сите во исто време да се земат, замислете од колку населени места во општината да се донесат во исто време во 7 часот во 3-4 училишта средни. Така ми кажам, да не значи, бидите... недостига побогат возен парк. Побогат фонд на општината, односно побогат возен парк. Во моментов ЈПЗП не може да инвестира сам, сем со некој задолжување на кредит. Неколку пати ја се кажувам бонитетот на фирмата, со мојето доеѓање имаше некаде околу 40-42 милиони обврски, сега се на неполни 16 милиони слезени, стар долг е вратен, значи подобрена финансиската конструкција, затоа и тоа е А+, добијан рейтинг за или бонитетот добијан за задолжување кредитно. Така да наредната година нешто мора да се превзе. Може би ова не се размислува. Значи новиот буџет на општината ќе се види дали таму може. Паралелно со новиот буџет се плават проекти за автобуси обезбедување преку Пелагонски плански регион, преку други невладени, што малку тешко оди во овој момент секаде е зафатена таа криза, така да тука треба да се да речеме ете насочи сето сила. Последното прашање е во однос на автобусите на Метан, набавени од претходната локална власт, колку ја оправдаа својата функција и колку се размислува во делот на збогатување на тој возен парк со решение за користење на одредени горива кои што е веќе ја намала таа цена на трошоци на автобусите. Значи неодамна имавте пред неколку месеци беа гостин дури со електрично возило ние донесовме. Да се види потребата, да се види запрошетат на Автомакедонија, да, кај донесе тоа. Значи, дефинитивно, Метано имаше, бидејќи е добавувач од еден центар, преку Мак Петрол, имаше успони во цената, дори петкратно зголемен, тогаш не ја оправдуваја, сега е двојно зголемен од основната кога се набавува. Значи, кога се набавија беа 37 денари просечната цена, во кризата беше 204 денари, значи петкратно зголемен, сега е на 80 и на 60, 80 движи варира, значи двојно поголема. Меѓутоа загадувањето е сведено на минимум. Направена е пумпа тука, Мак Петрол си направи, така да не се оди битула, се набава од тука метано. Чинам дека и идните треба да биде на тој основ, да речем на метан, електричен погон и слично.
така да функцијата, да. И сега не знам како да речам, значи овие автобуси има друга мана, што е тешко одржувањето, не се наоѓаат мајстори за нивно поправање. Јако од Македонија застапник од едни работни може да ги отклони и самата, бидејќи располага со 23 квалитетни, да речам, мајстори на тоа, се полни се со електроника, си имаат пак друга негативност. Така да не знам како би било. Во ред е околу заштита на животна средина, околу економија, меѓутоа пак не е во ред со потреба за нивна поправка и сервисирање. Што секако ќе се јави. Значи мора да се мисли, бидејќи тие се оптеретува денеска вози 12 сати, утре 12 сати и така во континент, дури и во недела. Ви кажам, работиме ние 30 дена, 30 дена во месец. Така да. Ми беше чест и задоволство што имавме разговор на многу теми од областта на работењето на јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање. Она како информација што го споменавте е навистина позитивна информација во однос на бонитетот на предпријатието, позитивноста во однос на работењето, рентабилноста и така и да остане, а се во интерес на граѓаните на Општина Прилеп. Верувам дека овие планови што ги имате лично вие, а исто така и како директор, но и како соработник со локалната самоуправа Прилеп, ќе дојдат до израз и ќе се реализираат барем дел од тие идеи, ако не до крајот на годинама, барем наредната година. Ти благодарам за желбите, се надевам дека така ќе биде. Поздрав до граѓаните, уште еднаш, ако има било каква потреба, позната е и веб страната, прашајна, познат е мој телефонски број. Поздрав уште еднаш. Благодарам.